Mental enjoy. Ovo je Baki. A ovo je Vase. Se oblikuje roleri. Baki. Jo, ke bide nešto nenormalno. Ovo ke bide. Ovo. Tendenski poklon na Koriki. Išo, ovo. Išo, mada paka. Evo, Maca. Maca ги се облекува ролерите. И се облекува. Ги облекува. Па ти ги не нам Боби. Ей, вака не се гледа ништо. Але ако? Але ако, нема проблем. И сега, отеќе се на сега, идеме вака и ги гледаме сите. Вас се го предрегува Боби и Боби најде се предрегува пати, вас се пајде. Вас се пушта, дали ќе има некој... Пушти се, вас се, пушти се. Вас се пушти, али уште да пуштиш мрежата. Абе, почни да снимаш и ти да Да има две камери. Ей, тука виш уго се гледа. Деко ти де бе, врати се вам. Ми бега од камерата. Шумахер. Ајде, Шумахер. Иде ше дупка. Кушипка ова. Е, ајде. Де ми воздух. Јееее. А ово е знаја, пази јајца. Вас иде на дупка. Директно Васко на глава. Шлемот кај ти е, бе? Еве му го, ја ќе му го дам. Држи бе шлемот. Шлемот на... Тука, тука, држи, држи. Станувај. Ако можеш. Наве шлемот. Држи бе шлем. Аве, какво е возење бе? Ниѓа возење. Исправи се бе, исправи се. Ов многу утре на брат. А? Сажа те бутном? Ај, Мацо, снимај. Еј, овие сите снимаме. Ние фер, ние фер. Зашто ние фер? Еј, гиди, Васе! Види го, види го како му иде добро. Да не се расчупи, да би. Абе, нема никакво свет од тука да ти. Лете се поише, бе. Лете се поише, не помина, бе. Че има вака статусу. Сигурно ќе ми успее. Аде бе, Боби. Па се, брат, а се тува ќе ги пушати вода. Кај си ема то? Мафни на камерата. Аде бе. Што ајде бе, брат? Тува што ми е само сери кој кај. Еј, отиде вам се пак. Сигурно, топло каза. Падни веднаш убава сум. А улете се она му со зла у изика. Знаеш живица? Само кадерно. Ај, дај, дај, оп, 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 оп.
Hadi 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 hop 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 hop. Ne hey. Jim Carrey's yok la. Jim Carrey biraz. Ne var Tuka Saka? Iiii, uspela da se kači. Ima sad i više funny. Duša mu izlaze na vase. A ja ke pauziram. Što čovjek stila na tim? Pa gdje se pušiš? Ti šo misliš, ja kao sam se naučio, bo odmah tamo, a? Mora pa gdješ malo već. Ajde, zaleta si kači se tamo gore. Ajde, be. Ajde, onaj u putu, nisam nas pušti. Samo spušti se. Što čovjek je ovo je da si. Ej, maco, smetaš u kadra. Sve u te posta. Ćao! Ćao! Ej, daj staj kapo ovom, da vidim kogi ti ste. Lele, mlata što si dobra. Ti stoji su u stančetu? Da. Neka je bila. I taka u liniji, neka je, ti stoji sa majicata. Čovječe. Bak je nešto smešno. Ajde be, dojte na vamu. Mene nigde me nema na klipče, va? Zašto tako? Sam ti se snimam? Ne li može? I boce, odi boce. Se približiva kon šipkite. I si sednula, hvala Bogu. Maestro. Maestro. Vas je nešto mi crkna. Ušte. Da paljaš i da paljaš, he he. Da si odi me. Zašto si odi? Da mogu postavljala. A, sada ti vije za nazad da vozite, a? Zašto da ne? Bud se znaje da voziš? Tu, še 6 minuta ima klipčo. Ako stisnem pauza kipa, ušte pak 9. Imamo morje ovoj plus, što misliš ti, tako je?